Добре дојдовте назад во утринската програма на Телма. Како да е малку војната во Украина, енергетската и економската криза, секојдневниот притисок и раст на цените, па деновиве светот е во грчи поради ширењето на мајмунските сипаници. Ова утро да си кажеме со микробиологот професор доктор Никола Пановски. Докторе, добро утро, добро дојдовте во студиото на Телма. Има ли реална причина за страф? Од мајмунски сипаници? Да. Не, апсолутно мислам нема никаква причина. Едноставно се занимаваат луѓето, кога да немаат други проблеми, па им требаше и ова сега. Мислам, интересна е појавата од научно-истражувачки аспект, епидемиолошки, бидејќи прв пат имаме волкав број на случаи, кој инако е минорен, ако го земеме од цела Европа, од 150-200 случаи, од кои повеќето не биле во африканските земји. Тоа е ново, значи се случува ширење на болеста внатре во надвор од Африка, иако имало случаи 2003 во Америка 20 на случаи и така натаму. Тоа е новото. Инаку самата страф ни загриженост нема потреба. Мислам дека е доволно и премногу тоа што населението до сега знае. Пречат тие слики кои се неадекватни на болеста, значи се дават екстремни слики. Мислам дека тие слики не се од мајмунски сипаници, веројатно се од времето на вариола вера, снимени пред 50-60 години, кои може да дадат страф, меѓутоа таква начинот на пренос на оваа болест, тоа е најважно, е многу тежок од човек на човек и наистина е многу тешко да... Ке зборуваме за се. Можно ли е сепак, бидејќи станува збор можеби за мутација, Светската здравствена организација повика на внимателност и водечките здравствени институти, како на пример германскиот Роберт Кох, ги повика германците да бидат предпазливи. Можно ли е на светот да му се случи нешто налик на она во, ако се присетиме на декември 2019-та, кога почнуваше ковидот, односно кога стануваше збор за само неколку случаи во Кина, сите велеа, ма нешто таму во Кина се случува, нешто далеку, некој кинес изал некое животно и нема простор за паника, далеку е тоа, нема да види ништо од тоа. Ке помине секое чудо за 3 дена, така беше. На почетокот повеќе медиумска сензација и ковидот од... Да, бидејќи има многу такви случаи во минатото, е како приказната детето и волкот, која наистина дојде волкот, не беа спремни, бидејќи претходно име птичи, SARS-1, така, кај што умреа само 800 луѓе, свински грип кој беше малце посериозен. Да, меѓутоа таа година најмалку луѓе умреа од грип, во однос на другите години, едноставно беше пандемиска и не знам што, кај што имаше многу дискутабилни работи. Затоа велам, дали и ова е некој наивен почеток на нешто што може да биде посериозно? Значи, ова што ги спомнуваме до сега се РНК вируси, кои мутираат и главниот проблем со ковидот е што он мутира, да не мутираше, ние за една година ќе завршиме пандемијата. Значи, новите мутации кои беа 3-4 значајни кои го заобиколуваат имунитетот, ги заобиколуваат и вакцините, доведе да толку трае. Ова е ДНК вирус. ДНК вирусите не мутираат, многу тешко мутираат. Имаме многу познавања за сличните на овој вирус и овој вирус постои веќе над 50 години, се знае за него од 70-та кај луѓето, од 58 е пронеден кај мајмун и затоа така се вика неадекватно е името. Така. Како и што и свинскиот грип беше неадекватен, значи главни резервари се глодари, верверички и така натаму. И е сличен на вирусот на вариола вера и на вирусот на вакцинија со кој ние се спасивме од вариола вера. Тоа е една работа. Зошто го немало е бидејќи се многу слични со вирусот на вакцина и вариола вера, па вакцинацијата против вариола вера во минатиот милениум придонесе да го нема и ова. Да, како што се нема вариола вера скроз, мајмунските сипаници се јавувале во некои земји Афрички кај што не стигнала вакцинацијата. Зошто сега се шири во 15 земји во Европа и тоа е тоа што создава, ако велите тешко мутираат ДНК вирусите, дали сепак станува збор за нешто ново, додадено или малку изменето, бидејќи досега била карактеристична болеста само за Африка, сега се шири во 15 земји плюс САД, Канада, па и на Блискиот Исток. Сега еден од советниците на Светската здравствена организација, еден од докторите таму вели дека мајмунските сипаници се прошириле во Европа поради случаен настан
односно неодамнешни рейв забави во Европа, во Шпанија и во Белгија, и дека најчест начин на пренос е сексуалниот контакт. Меѓутоа сепак станува збор за болест која не е само сексуално пренослива. Да, мислам, она дури не е докажано дека сексуално пренослива, меѓутоа се смета дека блискиот контакт не е докажано дека се наоѓа, да речеме, во спермата. Меѓутоа во телесните течности ја има, така да не мора да е, може да е сексуално, но не значи дека се пренел преку гениталниот тракт. Може да се пренесе кожа на кожа. Понатаму болеста не се осипот не е само по кожата. Он е и на слузокожите. Да речеме во устата има, како кој имаме херпес или нешто, или варичела, и во устата има промени. Дури може да почне со такви ситни промени во устата и при близок контакт, бакнеш, големи капки, се пренесува и на тој начин. Се може да кажеме како респираторен, меѓутоа не класично како грип или ковид. Со дишење и со кашлање може да се пренесе или само близок контакт? Близок контакт на 15 сантима подолго време во искревет, бакнеш и така натаму. Како што е херпес се пренесува само со близок контакт и тој е ДНК вирус, значи не може да влезе во просторијата некој и да се заразат сите како што е случајот со ковидот. Или со варичелата, која е покс вирус, или со вариола вера, која е многу контагиозна. И едната работа, и втора работа, ова е најглавната. Втората работа е што смртноста од незиниот братучет или братучетка вариола вера е 50 пати помало. Во Африка, аз сметаме дека во Европа со негата што ќе ми се даде нови мал број на лица, ќе биде и под 1%, бидејќи кај нас е присутна западната варијанта. Значи, една причина може да е тоа што само луѓето постари од 50 и нешто години се заштитени, се смета дека таа вакцина од вариола вера штити повеќе од 50 години, веќе ретки се луѓе над 60 години. Што болуват, некој ќе каже па тие може не одат на тие забави и така натаму, меѓутоа може би и се вакцинирани. Едната, а ние во бившата СФР сме 2 пати вакцинирани. Значи вирусот на вакцинија се разболуваме од вакцинија, е во иста фамилија со вирусот на вариола и со мајмунските сипаници. Имаме еден страшен вирус кој го искоренивме, имаме еден вирус кој до сега не се развива и не се развива ни сега, ова не е ништо некој голем број. И што значи тоа? Со мерките што ќе се преземат, тоа ширење кое сега не е експлозивно ќе се смири и нема да има некој голем број на случаи. Значи ако ние на ковидот кој би имале или да не дај Боже вариола вера не вакцинирани, да имаме случај на 7 мај, по 3 недели ќе има неколку илјадници случаи, бидејќи не може да го спречите сирење. Со сите мерки, овде без никакви преземања на мерки, само изолација на болниот и следење на блиските контакти, би се лоцирале тие. Блиските контакти до сега на 50 луѓе еден оболува. Така да, голем дел од овие, без разлика на страшните слики, не се ни во болница. Значи, сега кажуваме, има случај на Словенија, и што е тоа, битно ја не знам, што има еден случај во Словенија, кој не може никако да им пренесе на другите. Во смисла, дошол вирусот и на Балкан? Мислам, што ако дошол, ако не е страшен. И тој човек, ќе има 5-6 контакти, тие ќе се следат, човекот е дома. Значи, он не е во болница. Може има 3-4 такви промени. Значи, промените може да бидат и невидливи, затоа се чуат луѓе зашто кој легнал да спие или бил во близок контакт со оние слики. Како се лекува? Значи, може од 3-4 до 1000. Третманот е симптоматски, значи тоа што го нема во некои африкански земји, не постои како можност, барам за племиња и така натаму, и таму никогаш не бил јавен проблем. Значи 2000 случаи во Африка годишно во Конго се ништо во однос на целата популација. Бидејќи ние имаме 2000 случаи во мала Македонија од некоја друга болест како што беше. Значи симптоматски, кај потешки случаи постои тековирамат лек исто за вариола вера, кој сега ќе прашат зошто некој го произведал, пак теории на заговор, зошто има вакцини, од кај вакцина. Значи, иако вариола вера искоренета и 80-ти години престаната е вакцинација секаде во светот, таа се чува во Москва по договор и во CDC Атланта, вариола вера.
Меѓутоа, каде се чува на друго место и опасност од биотероризам, во кој само ние ќе бидеме старите заштитени, младите не, бидејќи не се вакцинирани, постои и заради тоа мора да мислат земјите, тие големите сили кај што го чуваат, да имат и вакцина, за не дај Боже, ако почне биотероризам, вариола вера, да се вакцинират луѓето, дали сите или тие што ќе бидат. И таа вакцина, бидејќи кажавме се сродни вирусите, штити и од значи една е вакцина. Сега што се испитува кој ве луѓе? Зошто до сега не се испитал лекот тековирамат кај пациенти од мајмунска сипаница? Зошто не постоеле? Не може би на двајца лани имало двајца во Америка да го испитувате лекот. Испитан е кај животни, штити, меѓутоа кај луѓе испитан дека какви несакани дејства, значи може да се даде и може би кај потешки случаи, а тоа се исто и трудници и мали деца, кај што се очекува повисока смртност, да се даде тој лек тековирамат кој постои заради лекување на вариола вера и се чува за тоа. Има од прилика во Америка колку што радат 1000 вакцини готови, не поише, толку нема потреба да произведуваат, за заштита од вариола вера, кои штитат и од оваа болест. Се разбира се кој би се вакцинирал. Сулудо е да се, кога знаете како се шири болеста, тешко се шири, да се заштитуваме со вакцина. Кој има 1000 начини да се заштитиме. И меѓутоа, бидејќи е долга инкубацијата, може да се даде вакцината на почеток на болеста. Па по 2 недели ќе почне да се создава имун одговор и полесно вторите 2 недели да ги помине да ја намали смртност. Значи тоа е давање на вакцина, евентуално на контакти на почеток на болеста и тековирамат кај луѓе потешко. Тоа би било, меѓутоа ширењето може да се спречи. Само да кажам дека на англиски ова вариола вера и вакцините се вика smallpox, кај нас викаат големи сипаници. Често пати во медиумите, па и стручни лица кажуваат вакцина од мали сипаници штити од мајмунски сипаници. Кај нас мали сипаници значи морбили или мизлс. Да, ги измешавме по имите. И се измеша, и ќе се свати дека е тоа. Спомнавте теорија на заговор, спомнавте биотероризам, Добро. спомнавте опасната братучетка на мајмунските сипаници, вариолата вера, која е искоренета во 80-тите години. Меѓутоа и последната епидемија, поголемо ширење на заразата на мајмунските сипаници била во далечната 2003-та, отогаш на ниво на спорадични случаи само во Африка и прв пат по толку години се шири на европскиот континент. Дали можеби ако се обидеме да останеме настрана на теоријата на заговор, меѓутоа сепак да бидеме со отворени очи и да размислуваме подлабоко, да можно да станува збор, односно постои некаква опасност, освен од биотероризам, да се појави и вариола вера повторно. Тоа секогаш постои како можност, не дај Боже, значи било страшно. Значи не е вариола вера, јас сум бил сведок кога била 72-ра, баш во февруари 72-ра сум ревакциниран како гимназијалец. Значи таа е страшна болест и мерките се драконски, значи нема врска овие со ковид и така натаму кои се постигнуваат, бидејќи смртноста е 30-40% и не бира, за разлика од кој тоа е многу битно, децата се поосетливи, па и мајмунските сипаници. Значи постои опасност, меѓутоа се надеваме дека до таа лудост, покрај овие лудости што ги гледаме во Украина, нема да дојде, инаку би било навистина страшно. Ова не е биотероризам, овој вирус постои и сега се објаснува зошто сега се проширил. Веројатно тие 2-3 години ковид, воздржување и така натаму довело да се случи на овие забави, ширењето на оваа болест, значи тоа се работи за луѓе млади, 20 до 40 години и повеќето се мажи, не знам дали се баш сите мажи, и повеќето кажуваат дека се мажи кои имале секс со мажи. Значи, еве се ова кој ќе го кажеме, ако се плашевме од страшната AIDS порано, само заради незнаење, кога им беше страф во болниците да му дадат храна на болниот од сида, а денеска живееме заедно со тие луѓе и може да се гушкаме,
оваа болест која се гледа за разлика од ХИВ позитивен кој не знаете дали, често пати он не знае, овој го гледате како изгледа, навистина нема никаква потреба од страф. Значи може да се заштитиме и не треба да паѓаме у НСС, ако се случи у Македонија. И по чему би го објавувале во вако како што кажем во Словенија, кој е дома човекот си е дома. Нема потреба ни да се, значи во тој смисол нема никакво, нема да има затварања, нема да има вакцинирање на населението и така натаму. Би се навратил уште со едно прашање на вариола вера, а рековте дека глобално, па и во просторите на поранешна СФРЈ, популацијата повозрасна од 50 години е вакцинирана, останатите не се, бидејќи вакцинацијата некој има 2 дози. Така. Поради искоренување престанува. Тие се над 60, а некој 1 доза. Дали поради тоа што голем дел сега од таа возрастна популација е вакцинирана, меѓутоа има и голема популација што не е вакцинирана, создава дополнителна опасност од можност за повторна појава на таа опасност? Оваа опасност постои 50 години. Дури се појавила 80-тите години, кај што не смеела да се чува, во Велика Британија. Во Лондон се појавила, имаме и смртен случај на една лаборантка. Човекот, раководителот на тоа, кога го открија, се самоуби. Значи, иако не беше јапанец, значи, толку беше опасноста дека заради експериментирање ќе излезе надвор, вариола вера, 80-тите години, и се ќе се врати на... Значи, таму 8 луѓе заболеа, меѓутоа се спречи ширење. Значи, таа опасност секогаш постои. Постои како биотероризам. Се кажува дека по распад на Советски сојуз многу научници отишле во други земји. Можеби некој во джебот го земал и вирусот, иако строго се чуваат и така натаму, меѓутоа 50 години поминаа, мислам... Но освен како излегување од лабораторија по природен пат, пак? Не може. Значи, не постои човек, за разлика од мајмунски сипаници, чии резервоар се животни, никогаш нема да се искорени, меѓутоа за среќа кај луѓето па тешко се шири. Многу, не знам колку да кажам, 10.000 пати потешко од ковид вариола вера. Вариола вера вирусот не живее кај животни. И кога целото население ќе биде имунизирано, како што и тоа би траело 170 години, значи се заразувавме од болест, вакцинија, не знаелки зошто. Немало тогаш не бил пронеден вирусот, меѓутоа тие што прележале вакцинија, тие луѓе што работат со крави, пошто таа вакцина е болест на кравите, имале лузни и не оболувале од вариола вера. Зашто да не станеме сите како нив? И сите не, а нас во Југославија имаме по 2 дупчиња. Ако видите 2 дупчиња на човек, тоа е од СФР, треба да е повозрасен од 60 на години. Значи, во тој смисол, вариола вера е искорената, бидејќи нема резерва кај животните и не постои случај 50 години да има кај луѓето. Значи нема кај да се шири. Вирусот го нема освен во лабораторија. Така, добро, враќајќи се на првобитната тема мајмунските сипаници, Комисијата за заразни болести заседаваше, рече дека ќе преземе мерки. Една голема фармацевтска компанија веќе најави дека произведува тестови за детекција на мајмунските сипаници, дека и ние ќе набавиме, веројатно сме стапиле во контакт со Светската здравствена организација. Зошто такви подготовки, набавка на тестови, се разгледува можности за набавка на тој специфичен лек кој вие веќе го спомнавте? Пековирамат. Така? Ако ризикот е мал. Да, па види, ќе се набават 100 тестови, нема се набават или 1000. И ти ако се потрошат 5-6 евра и се фрлат тестовите, се надевам, не е ништо страшно, видики да се има 2 пристапа. Едниот е што сега постои да ако имаме сомнителен случај, го пратиме примерокот од тие промени во некоја лабораторија. Се уште нема дефинирана референтна, меѓутоа некоја во светот има и тоа малце подолго трае. Друго е да се сами да си ја тестираме. Заради ковидот, тоа што го кажете преска, за да нема одговорност од јавноста не сте набавили, они ќе набават такви средства, или кажува дека ќе набават, ќе видиме колку ќе набават, веројатно тоа е донација, мислам да набавите вие
1000 теста на тендер е смешна работа. И во тој смисол, што е, значи има болести. ПОК значи промена во вид на меурче. Вариола вера тргаме на страна, мајмунски сипаници и најчесто варичела кај деца. Меѓутоа се случи кај во Грција, да човек, за неа нема вакцина, За овче. овчи сипаници, кои на англиски па се викаат chickenpox. Да. Немаат врска. Кокоши. Да, тие немаат резервар, само човекот, нити имаат врска со овци, нити со кокошки, а така се викаат. Значи може сега да се јави некој 30-40 годишен човек со такви промени. И сега ние треба да видиме дали е ова варичела, дали е некоја бурна алергиска реакција, дали е некој херпес што се проширил или се мајмунски сипаници. Он со варичела може да зарази други, меѓутоа обично сите имаме и прележано, и не се изолираме со варичела, седиме дома. Значи секако треба да се изолира, да се види дали е од тој тип, повеќе од наистражувачки епидемиолошки аспекти, иначе ништо нема да се случи ако се јави таков човек има мајмунски сипаници и ако не му се диагностира, ќе му поминат. Меѓутоа во меѓувреме ќе каже кој му се контакти, така да ако би требало да се јават 50 случаи, да се јават 5 случаи. Реков да бевте во гимназија кога беше последниот голем бран на вариола вера во Југославија или веќе студиравте медицина? Трета година средно. Јосип Брз. Од оваа перспектива какви се сеќавањата на тој период? Па можам да ви кажам дека тоа што ние во Скопје го гледавме, значи секретар, тогаш вика секретар за здравство, беше мојот професор потоа Вулнет Старова, кој беше председател и на собрание, албанец по националност, кој донесе драстична мерка, незамислива тогаш, во СФР, да се забран, да се затворат бетонски границите со Косово, кој таму има албанци кај што се. Значи се затворија, ништо не смееше да прелета. Иако не постоеше никаква граница, не постоја караули. Меѓутоа се прати локални војска да се спречи и болеста се прошири на север. За среќа овој човек, иако повеќето се лечеа тука, за среќа некој доктор, господо поживи, го пратил тој првиот случај на север. Во Белград. Прво во Чачак, па од Чачак во Белград. Значи што се случува? Гледате одеднаш маскирани луѓе во скафандери и едно 5-6 полициски коли како застануваат и влегуваат во некоја куќа. Некој има температура. Епидемиолошки да видат дали е поврзан. Интересно беше во гимназија што ова вакцина која сега се кажува беше една од ризичните вакцини. Тоа е разболување. Значи, кога се вакциниравме, повеќето добиваме температура и како несакано дејство може се јави енцефалит. Значи, негде на милион вакциниран на мозокот и смрт. Значи, кога се вакцинира 18 милиона ревакцинирани или првпат вакцинирани луѓе во тогаш на СФР, 18 умреа во како последица од вакцина. И сега тоа треба да им кажеме на антиваксери дека тие го жртвуваат, сите се жртвуваме за да имаме 35 смртни случаи и да спасиме Европа, на вакцинирана Европа, замислете да не е вакцинирана како сега, за да не имаме илјадници случаи од 170 тамо, не знам, случаи 35. Интересно друго што памтам. Имавме час, тоаш немаше вака медиуми, ние не знаевме дека постои вариола вера во Урошевец почната, која дури кога стигна во Белград, ако сте гледали и филмот, сите беа лечени од алергија, значи температура и му даваат пеницилин, првиот немал осип, и добиваат алергија. И после вика, луѓе, не може алергија да имаат сите овие епидемија од алергија на пеницилин. Кога почна во кожната клиника во Белград да пренесуваат меѓу себе, кога се разболе докторот, сестрите и луѓето натре, имаше еден човек жив во СФР што видел вариола вера. И во филмот, кога го донесува со количка стариот, стајал на очери и рече, будале една из авиона се види да е вариола. Месец ден, значи, вика СФР се справила. Прво, СФР 2-3 недели не знаеше што е. Се прошири на секаде и потоа се прогласи. Се карантин. Да, и се вистина се пукаше ако некој излезе од
кожната клиника во Белград би се пукало. Сите што долета од Белград во тие од Србија, од странски земји во карантин. И што се случи во СФР? Значи ние не знаеме за ова. Доаѓаат луѓе, доктори, ја не сум докторско дете, кои не ги вакцинирале своите деца од вариола вера. Што има да го вакцинирам? Таа опасна вакцина вариола вера нема врска. И се он седи на работа и прв слуша, како медицински лица, дека има вариола во близина на Скопје и дека неговото дете не е вакцинирано. Не чека да заврши часот, таа беа 3/4, дуко даја со шкрипење на гуми, вика, ве молиме да излезе. Вика, чекај да заврши. Не, лего е натре, го зима и викаме, што е работа? Што направило детево, што сгрешило? Метам дете, тие 17-18 години. Да ги однесат тука блиску, тоа беше кај центар за станјаници, во овие бараки уште што постојат, што беше одма отворен пункт за вакцина, и што побрзо да го вакцинира и да не иде во школа, за да го скрие под стакленот зоно, дека почне вакцината да го штити. Но тоа се сеќам така да некои докторски деца имат едно крукче за разлика од нас, што имаме. Заради тоа што претходно биле предпазливи. Претходно лебе таа 50 години нема болест кој. Значи тоа е тие. Меѓутоа во системот не беше авторитарен системот кај нас, меѓутоа сепак можеше да делува авторитарно во вакви ситуации. Значи социјалистички земји авторитарни за овие кои што денеска што знаме Куба, Чиле за време на Пиноче, Виетнам, многу лесно се справуваат со нема тука сакам некој кој ќе каже наредба е наредба. Наредба е наредба, нема кој да се вакцинира, ги вакцинира по улици луѓето. И така натаму, така кога почнато, ако се преземаа мерки, беше така. Меѓутоа, тоа се моите интересни сознанија за таа болест. Значи, ова е слична на неа, меѓутоа, многу тешко се пренесува. Единствена разлика е што кај оваа болест потекуваат лимфните јазли, а кај вариола вера не. Иначе промените се исти. И овде може да има 3-4 илјади промени, оние што ги гледаме на сликите, што е реткост, а може да има и 3-4. 5. Да, меѓутоа, ете, категорично од самиот почеток дека нема простор за паника и не треба да... За паника никогаш нема простор, веќе паниката е штетна работа. Так, за да одговорам, потреба за загриженост. Паника треба да има кога има простор за никогаш нема простор на паника, треба да биде нема потреба за загриженост. Еве недела дена две. Чувме што се и нема потреба сега понатаму да се занимава јавноста, да се занимаат тие стручните лица, комисиите. Добро, професори, за крај уште едно прашање за актуелната пандемија од COVID-19. Сега е некоја мирна фаза по неколку стотици случаи на ден, 7,5% од тестираните излегуваат позитивни. Каква есен не очекува во таа смисла со COVID-19? Ќе има нов бран есенски? Јас сум оптимист. 2,5 години траат и другите пандемии, ова малце подолго бидејќи имаше многу рестриктивни мерки. Ќе трае уште во Виетнам, во Кина, во Северна Кореја, кај што во Австралија ќе трае малце подолго, бидејќи многу ги држа границите. Се спасија Џоковиќ што не ми ја пренесе. Па се имат по 100.000 на ден. Значи, што приметувам? Од декември месец е последната значајна мутација, а сега сме скоро јуни. Значи, никогаш немало 6 месеци да нема нека драстична промена. Втора работа, логично, омикронот толку брзо се шири и неговите подваријанти уште побрзо, да нема некоја друга да го истисне. Зошто е омикронот, како шикаше некој дар од Господ? Бидејќи дава помала смртност и полесна клиничка слика, а во меѓувреме доста од луѓето беа прележани или вакцинирани и сега ние ако имаме по 100 на ден, а немаме смртни случаи и немаме ни еден хоспитализиран, тоа е добро. Бидејќи ако се 100, сигурно се 1000. 100 се докажани. Видите, полесно пример. Тоа значи дека ние месечно по 30.000 луѓе поминуваат нов имунитет, а нема некои последици, не дава пост-ковид кај прележани вакцинирани. И во тој смисол очекувам дека сме нашли една разумен компромис со вирусот, тој да не убива, а ние да не го истребиме, да го оставиме и да остане една сезонска болест, лична, па можеби за некоја година и полесна од
Сезонски од грипот. Значи уште еден 4 коронавируси кои се припитомиле, уште еден, да речеме, се припитомува полека, тој ќе трае со години. Бил 5-ти коронавирус кој би дава слики на настинка. Значи повеќето од сега од овие што ги гледаме се за настинка и дел од нив се тестираат, дел не се тестираат. Професор, ви благодарам многу за исцрпните анализи и одговори, како и за сеќавањата во однос на страшната варијала од 70-тите години. Благодарам. Почитувани гледачи, останете со нас, продолжуваме со редовните содржини во утринската програма на Телма.